Професионалната ориентација е битен елемент во животот на младите лица, бидејќи укажува на важноста на вистински избраната професија со што би се добиле позадоволни млади лица, како и попродуктивни работници. Со цел младите да ја препознаат нивната можност за идентификација на нивниот степен на експертиза, кристализирање и поставување на кариерни цели за професионален развој, можности за кариерно советување и напредок во избраната професија, Здружението на граѓани Тугедер Македонија организираше промотивна работилница за професионална ориентација, наменета за лица од 15 до 25 години. Многу често се среќавам со ученици кои што под влијание на разноразни сугестии, дали на врсниците или на родителите, избираат професија од која што подоцна се откажуваат. За да не се случи да губат време, подобро е да направат професионална ориентација, односно да размислат кои се нивните интереси и да го започнат кариерниот развој онака како што одговара на нив, односно на нивните афинитети, на нивните способности, да е тоа во склад со нивната личност. Работилницата на тема професионална ориентација е дел од проектот Професионален развој на младите во Пелагонискиот регион. Ќе имаме 25 учесници од средните училишта и Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола. Проектот, настанот, денешниот настан е финансиран од Владата на Република Македонија и градоначалникот доктор Владимир Талевски. Здружението на граѓани Тугедер Македонија веќе подолг период работи на проектот за професионален развој, со цел подетално да се разработи и професионалната ориентација. Оттаму и за периодот што следува најавуваат многобројни активности и работилници.